По речиси четири децении откако е откриена средновековната црква Свети 40 севастиски маченици во Банско, археолозите од Заводот и Музеј Струмица повторно вршат истражувања. Како што информираа, целта е да се открие дополнителната архитектура околу самата средновековна црква, која датира од 12-тиот век и се сметала дека била епископско седиште. Цел на овогодишните археолошки истражувања, значи, се истражува просторот околу средновековната црква. Ние го истражуваме северниот дел. Успеавме да откриеме архитектура, односно дел од самата црква, најверојатно имала на северната страна затворен трем и поголем број на средновековни погребувања. Значи, истражуваме и некропола средновековна, која според гробните наоди ја датираме 12, 13 век. Како што тврди Цветанов, населеното место Банско бил значаен комуникациски центар во средниот век. На тоа упатуваат сите досегашни наоди, но и останатите археолошки локалитети. Можам слободно да кажам дека во средниот век, во ареалот на селото Банско, имаме доста значајни средновековни локалитети. Значи, имало доста активен средновековен живот. Банско се споменува и во историските извори, како Банско, Бањско. Овде се наоѓа уште еден значаен локалитет над селото Банско, тоа е достоантичка средновековна тврдина Малка Јаси. Средновековната црква Свети 40 е пронајдена во 1984-та. Минатата година, со средства од Министерството за култура, Заводот и Музеј Струмица изврши конзервација и реставрација на бедемите на оваа црква, кои беа оштетени од временските влијанија.